Кога ти ќе направиш испорака, дали е тоа маркетинг агенција, софтверска агенција, дали е тоа програмирање, дали е веб дизајн, поентата е да дојдеш до совршен производ или совршена услуга во што пократко време да му го решиш неговиот проблем на начин на кој што на клиентот му одговара, не на тебе, на клиентот. Мора да дознаеш зошто он купува од тебе, а оние кои што не купуваат, зошто не купуваат од тебе, токму тие работи да ги решаваш. Тоа спаѓа во маркетинг понуда и во истиов дел. Ако ти си на почетокот ограничен со ресурси, а само дотураш една група, друга група, една понуда, трета понуда, ти трошиш и се ја растураш енергијата и буквално секој божји ден несвесно го саботираш својот бизнис и буквално губиш пари. Која е формулата за најбрзо да дојдеш до 30.000 евра? Денеска веќе знаеш, а тоа е: определи јасно која е твојата ниша.